Кога ќе си спремен ти, повели. Почитувани дами и господа. Не си ми спремен. Почитувани дами и господа. Мислам дека може и подобро. Еј, слушај. 51-ва епизода. Дај почни ја 51-ва, ова ти е епизода од нов милениум на Нитроцвај, не заебавај се, шо е ова? Во името Отецот и Така, Светиот сигурно, Дух. Дај му. Амин, 51-ва. То. Да го благослови ова чедо овдека, И ова. рабинот Коле. Работ Божи, братуче. Рабинот. Работ. Рабин е свештеник во јудеистичка вероисповест. Но да не навлегуваме во тоа, тоа се длабоки води. 51-ва епизода. 51 епизода, со ова чедово. Го имам поминато овде. 51. Еден имаше напишано коментар. Коле дека е роден за комичар, братучет, пак не го бива. До кога, море? Ајде, молим те, ајде. До кога, сега, молим те? Ајде, ти се молам, ајде. Сега роден, кој бил, за шо бил роден, мајките ќе кажат. Стварно, јас може да сум роден за перење, на Абе, пример, да носам од подома да им земам во леѓени и да перам негде. На река негде, везеро, мало она, горе со леѓе, знаеш? Може за тоа ќе ме биват. Тоа тебе нема да те биват. На валјајца. Да, ќе го грешиш. За валјајца, за јамболи правим му. И тебе ќе ти однесам, ќе ми изгрешиш, ќе ставиш гашти со кафеаво, ќе и клаеш во чаршафи, на пример. Така, изрежирај ми све, дај ми одговор. Ќе направам бизнис. И ич нема ни процент да ти давам. Да те прашам нешто, може? Ќе роден перач. Коле перачот. Перам и лудувам. Маличу, да те прашам нешто, може? Слободно. Ко се роди, присуствуваше на настанот? Да, на она. Ама многу емотивно го доживев и многу плачев. Аха. А и мајка плачеше. И што си рече? Кој сега ќе се бават овдека? Вака почуваме, о, лош почеток, крваво се. И прво што гледаш е она неонка на вака, ти, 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 што прави неубо. И си викаш, вака бе почуваме, ова е то? Да. Ова е то планетава? Да. И вака. И се, а поубо, на пример, да си бев порано роден и в плевна негде. Прво што гледаш е сено, стог. Над И викаш, у, мајко му, природно, колку е, шкорпија ќе те касни тука. Есен дојде. Да. Ако бев на пролет, на детелина директно. Блуп, фрли го Ако тука. беше на пролет, таму в јонџа негде. Тоа ти викам, зеленило. Леле, убај. Ќе бев нешто во хороскоп. Шушка молика. А, минимум. Битола, зад хотелот. Минимум. Момент само на кафе мој ве ојден. Извини, само секунд. Да се породи. И Еве, и се враќа тука на маса. Едно влажно марамче само дајте да го забришиме. Детело. Испадна нешто. Така. Ми испадна, Ми испадна нешто, ко така, ко она. Е, и така, и се деси, и се родив, еве. Ама не бев нешто, не сум нешто многу она. За разлика од, на пример, се ако ќе одам в театар ќе влезам, влегвиш. Ако е темница, јако е. Да, има. Или кој ќе излегвам, излегвам со убав спомен, а ваму ништо не видов, тоа сам да ти речам. Сценариово беше чудно и лошо звучеше. Акустика в стомак никаква. И јас сакав да заборам на се. Да. Тоа е минатото. Да. И сега кога ќе ме прашаат се сеќаш, викам, молим те. Молим те, не ме прашувај. Знаеш дека и така лоша чаршитка се раѓаат? Дете мало, во утроба, во уште ќе се скарет родители, маж и жена, И то нормален. Памтит. Ама не памти, зашто стомаков ти е ко изолација. И ти Ко изолација, ама звучна, да. Семипермеабилно, полупропустливо. Да. И таман да чуе зашто се расправет овие бе, знаеш? И Сервисот. Пример. Но. Сервисот. За гости тој што е сервис. Не, бе, мајка ти колку ме поштева, црн ми донесе сервис. И оја, бе, можда не беше, можда во продавница, ама ти печка. Леле. И ти и тоа мора да го слушаш ти. Да, не можеш да речеш извини, ќе одам в соба кај мене. И да запамтиш, многу јако се раѓаш и однатре си ги слушнал ти работиве, заш двајца сте со мајкава се, едно сте. И да му речеш на стариов, ти сгреши тоа, само да знаеш, педерче. На мајка викаш, мама, стариов. Да знаеш само дека ти ја е барабата. И тој ќе речи, море, цело на мајка му испадна тоа. И ете го. Ете го од кај. Коалицираш со мајкава, тука сте. Зошто бе така да би толку сложено? Зашо излегви од стомак, да излегвеш одназад, друг ќе беше моментот. Ти појќе се разбираш во овие работи, јас. Да, да. И теле, ак сака има некој да ви породам, да ви отелям, ак сакате, викнете, не, за нозе, знам, све знам, све, све. Ветеринар, да, да. Како хоби работеше. Не дипломиран, ама знам. Да, да. Прасица нешто, што да се осемени треба некој. Кој беше што рече, на пример, не знам дали на некој подкаст го слушнав или не, не знам, не се сеќавам, не е важно, дека фактички за сиве животни само еден лекар постои. Ветеринар, тоа е, немат специјалист, на пример, за Психолог за кокошки. Менискус од биолица. Да. Немат, ти теквит. Само еден ветеринар постои и тој е најпознатиот е Живоин. Офталмолог за коњи. Живе. Живе, само во име покажува дека е спремен и дека ќе направи се, на пример, Магарчево да продолжи. Да продолжи. Кој? Живе, ако не го исправи, готово. Ножот. Готово. Ако не го, да, да. Готово. Дајте му јонџа дупла Коњ ако утре. Скрши нога, готово. Само Живе. Живе, штака му прави. Живе, живецот ќе му го погоди, ти ќе го намести, ти клек и готово. Да работиш местаче за оние од кокошките. За копите. За три вака да се. Србија до Токија. Средниот да знаеш да му го погодиш, да му го крцнеш. Крц. Да. И кокошкава одма смирена. Специјализација таму во Србија, она, во Чачак се прави тоа за. Гледав едно видео дека може кокошка да хипнотизираш. Ко влезе муабетов, три да ја легнеш со очено, оние шашавине, да го легнеш на земја и линија една да му потрниш. И тука се олабавува. Замисли мене што можеш да ми правиш. Со линија. Ја, колку е едноставна таа вервит. На пример, нејзе Јеховин сведок да ја речи вака и вака, ова е љубовта и та само ќе седи вака. Ќе поверви, да. И ќе рече пак, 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 так. Лавов не јадел. Знаеш дека глана, ако ја ставиш под крило, ќе остане така, нуклеарна војна може да избие, нема да мрдне. Да, на сейфти. Да. Само молим те, тоа е она, шо немам видено? Шо немам преживеано? На толку пилешки мозок изгледа си го мирисат и си викат у мајката и се заборават, во луп влегвит. Затоа може да остане. Како може пилешка супа да е нешто преубо, а пилешки мозок да е нешто преглупо? А со, не да, ти звучи мистериозно? Лечи, да, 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 едно во лечи настинка, а друго во вреѓат. Да. Значи пилешки мозок имаш. Јас и мојот пилешки мозок, ку ќе речет. Одма на левел се ставаш. Одма си викаш простено ти е, готово. Да. Шом ова го кажа, призна, простено ти е. И од мене и од петелот. Леле, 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 за денеска што Што ќе правиме денеска? Денеска ќе решаваме Нитрот свај крстозбор се вика епизодава. Тоа е име во не епизодава. Нитрот свај крстозбор кај што за почеток. Енигматика. Енигматски забавни. Земи си, ќе го пополнувам. И ова епизода, ова епизодата, тука. Знаеш како велет, ова јас решавам крстозбор, зашто тоа е гимнастика за мозокот. Ете. Како не било исто. Да решиш, на пример, чешки тенисер Бердих, и ако го решиш тоа, тоа е исто ко со умов да имаш 10 пати на вратило направено. Тој тип на гимнастика е. Или ако решиш, на пример, италијанска оперистка, тоа е исто како пола сат јога да имаш вежбано со умов. Тодоровски, за почеток го почвиме со турска бања, четири букви. Повели. Кап, кап. Не бе, амам е. Ама, добро, нема врска. Кап, кап. Е, кај мене излезе со четири букви. Капк. Е, па то, ова е тие на јужно-турски, она му према Анадолијат. За капење вика капк. Да, од што е многу горештиниште и ги тепат многу вака топлово. Не може да докаже, така? Веќе заминав, ченки. Не може да докаже, ти викат капк. Не му се ни занимават. Не се расправат, да, да. Не се расправат, мајсторе. Ако го препрашаш, само ќе те прати таму. О, бо, бо, еј. Јас сум на ред, вака ќе правиме на изменичност. Ајде, ама пополнувај го. Ама немам пополнувач. Ништо, со упалјач гори ги. Вака, ајде, не знам. Ќе ги памтам, ќе останат за секогаш снимени. Ле, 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 ле. Село кај Куманово, онде понака, со седум букви. Село кај Куманово? Да. Ова е мојаво со девет, ама ќе опалит Врапчиште. Кај Куманово, кој знае дали е таму, ама добро. Кај Гостивар. Добро. Важно, знаеш кај е, поздрав Врапчиште, ево, братучет, Ве прошири. Од Делчево. Гостивар до Куманово се протегат бо село. Че, со седум? Со седум. Делчево, пиши го фиксно. Село до Куманово, Делчево. Да. Знаеш дека никогаш нема после оваа изјава да стапниш таму во тој регион да направиш стендап. Знаеш дека не е веќе навредливо, колку Значи, за дали ова си е. свесен шо постигна сега со овој коментар? Ај, Беро, не, Не го уште пишам полошо. ова, ќе го прецртам. Повели. Абе, мој ти вака, фристајл овој твојов, крстозбор. Ова е Нитро Цвај крстозбор. Еј, Има седнат скандинавски, коле? чека те прашам, има скандинавски крстозбор? Има. Има, така, Да. сканди, како го викате, не, не. знам. Скандалозен. Да, баш така. Е, па има ти Нитро Цвај крстозбор. Точно не те Например, пендисвит, ова зборов е со четири букви, ама не морат. Може да е и со три. То фиксно. Ама да го Зависи. прешкрташ, тоа ти е исто како тргвиш на кај Скопје, например, со колава, и не се расипвит, например, си го заборал да го затвориш џамов. Е, си не. заборал. И тука да ја оставиш. Со стоп ќе продолжам. Е, тоа го направи сега ти. Си го зеде и си го прешкрта. Ќе земи тоа не верски, што се календарчиња, ќе речи Свети Никола. И ќе го прешкрта вака. Врт за следна година. Немој сега гревот на мене да го препишуваш, ајде ти се молам. Ова е нечив, ова е за некого свето ништо море. Ќе ти скокам, ќе ти мешам крстозбори да не знаеш кај си сега со прашањава. Леле, ја ги решиш, готово. Ево ми ти. Внатрешна обвивка на кожата. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, осмата А. Внатрешна обвивка на кожата. Но губа кожа. Последната А е се погоди. Не знам букви по број дали Со М или Н да го клае? Многу уба Многу со Н се знаат како се пиши тоа. Да имат крстозбор, ма на диалект да е. Со апостроф горе да го клае. Hello, то се барат, за то се Кош да бориме. речеш, кош, охридски извик. Кош, Да. Многу, многу уба. О, како влезен? Многу уба. Ете ти виде. Ајде, повели. Позитивен пол. Со пет букви. Даниел. Пол. Да, бе? Позитивен пол Даниел. Даниел Пол. Вие добри? Братучет, мислам дека треба да го смени дилерот, али Позитивен добро, пол? нема проблем. Од ова друга поиќе не. Пробај нешто друго, печурка пробај, нешто, вргањ. Да, да го Појма, измешаме мало. мисичарка, На шведски бесна. да го пополнувам ова. Ќе речи, на пример, Абе, не можам да ги пишам, ти пиши ги. силоси Вака ми е за жито појако. на шведски, како се викат, коле? Флюктутус. Ете ти флюктутус. И ќе го запишам. Силос на... Кај е греблото онде, бе, го оставив кај флюктутус. Флюктутус. Чекај, кај си? Па не ти, вио каков збор е, не ти асоцират како за нешто вака цилиндрично, Со ле сакаш? високо, флюктутус. Флюктутус. Флюкту ми влезе, убо е. Пиши ги скратено сега, не мора. Да бе, да, и три точки ќе оставам кај што запази. Договорена средба со 10 букви. Варање. Е, Варање. Е, да. Ехе, варање. Заш договорена средба друго шо е? Да не решат овие нашиве златниве политичари, да не решат нешто. Алтанин мост во Охрид ќе го решаве, средба за тоа треба. Договорена. Од НАТО дојдени. Договорени сите. Со оние со од пошто е тензична Украина, Русија атмосферава, да не летни некој шрапнел од таму, овие нашиве кутриве, бекутанциве, да не ги погоди нешто. А тоа за мостево. Мостов широк метар и 20, долг 80 сантими. Алтанин мост. Ам зато тоа не е Алтана. мост, тоа е Алтан. Алтан, Алтана го имаат правено. Пуцај. Шпански поздрав. Ола! Со пет букви. Ола! Печатна грешка му е овдека, не е со пет. Не е со. Шпански поздрав е. Е! И тоа на средина со големо. Да, да, Пиши да. го така. Да, шпански поздрав. А? А? Тоа е Мексико. Не, тоа е шпанец што ошол во Зар не, Мексико. не, да не. На одмор. Затоа се осеќаат ентузијазам. Шпанец што ошол во Мексико на одмор, ама татко му индиец, пошто индициве го прават. А, Добро, има таков момент. Таму е, не знаеш ајде, на што јас си. Чекај. Вид цветно зум. дрво, мораше. Вид цветно дрво, 1, 2, 3, 4 и петтава ти е П. Вид цветно дрво. Вид цветно дрво со последната П. Да, бо. Праска, ама напаку. Ќе пишам така, чекај. Ете. Вид Да. цветно дрво. Праск, излезе добро. Еј, на крајот од епизодава ќе ги прочитаме, на пример, ова што се, ова е челенџот за на крај да се добиет, а тоа е продолжение од текстот. Добро, има 110 букви, одлично. Идемо дале, ајде, пуцај. Службеник на царина со седум букви. Плавуша. Еве го, влезе. Плавуша цариничка, да ти речи здраво, имате нешто да пријавите? Со капчено горе само овде, вака под клајно. Не, да ти речи братуче. Да, да. Имате нешто да Од Скопје донесена оваа, а? О, не, оваа ти е фиксно од Пехчево, ама таму студирала. Да, и овде е мажена во Пустец. Се гледа дипломирано со све. Свети Наум, со сите потписи Свети Наум мажена, пошто знае да штеди. Да, и ја ценит парата. И да ти речи, ти имате нешто да пријавите, што ќе и речиш, бе? Нервоза имам да пријавам, да ти кажам колку сум напнат. Та ќе ти речи, зашо? Не, зашто те гледам тебе. Не, нема далеко да стигнеш вака ограничен ако си. А, леле, леле, Тодоровски, гледај сега. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум букви. Воена вештина со седум букви, втората е Ф. Втората е Ф, воена вештина. Да. Третата да беше Ф, ќе беше Рафал. Еве ти ја правам одма сега третата. Р. Молим те, поможи ми, најди ми се. Братуче, ако не ти се најде, те молам да му се јавиш на другар, замисли. Р, и ту, Р, А во едно ќе ти ги клам. Рафал. Р, А, Ф, Ф, А, Л, И, Н. Рафали. Рафалин. Малку ко русин звучи тоа, ама добро. Е, слушај, Ајде. да му се јавиш на другарот сабајле, да му речиш, молим те, брат, те молам, знам дека можда незгодно е времево, ама те молам да ми учиниш. Шо бе, брат, шо треба? Абе, решав крсто збор, втората Ф беше, а ми одговара третата е. Дали некако се знаеш ти со овие од општина? Дали можеме некако преку катастар да преправиме? И овој да ти речи, за тебе? Овој да ти речи, сите Ф нека абе, се. Ќе ги преправиме, ама ова другово што ќе ти го кажи, Коле, не работи. Муслиманско машко име, два, четири, пет букви. Бојан. Тоа е муслиманско машко име. Може бе, зошто да не? Бојан, да не од утре да не те имам видено, значи, тоа на, како се вика, да не те гледам в црква, в џамија дојш, јасно? Зашто Коле рече? Па сега тоа е Бојан. Некој Бојан. Џ да клаеш, а на крајов поќе логика. Ајде, мајсторе, спремен? Ајде. Назив за влез во компјутер. Назив? Со пет букви. CD-ROM. Одговарат. У брзина, море, покажа. Ма еве го, ама ти овие ги имаш, море, претходно решавано. Да, ги разлистав. И со она, со, како се вика, леле. Абе. УВ светло, знаеш што прават во форензичариве кои ќе прават, така? Со УВ светло. Проблеми по дома. Да. Тој е. И така го направив све и на крај со УВ решението само ќе го видиш. Од млечов му истадов и со макање и Направа за чешлање памук со седум букви. Памучен чешел. Широк чешел. Која логика ја изваде, еј? Памучен чешел. Не, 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 со седум букви. Два. Памук два. Добро, бе, нема Заш 2 проблем. милиметри имаат Како што ќе растојание. речиш, нешто е јако, ние кога ќе играме крсто збор, немат погрешен одговор. Глеј колку е лабаво. Немој шах да земеме да играме, абе, Пиунов не го земат кралов. Е, да, ама мојов го зема. Шах да играме, јас, крал, е. јас ќе ја натерам кралицана да добијат, да е во месечен циклус и што сакат да прават низ таблана. Е, на, јас мојава ќе пуштам на медитација. Што сакат да прават низ таблана и никој да не сме недела дена да и речит нешто. Мојава кралица ќе биде до тој степен лабава, што прво ќе ги предвиди твоиве чекори, зашто твојава е затворена е. Има добиено и се околу нејзиново добивање. Мора да ќутет сите, старава не сме да се јави, пањци, шу ако не се измиени, тогаш се има добиено. Мојава, знаеш во каков стадиум ќе ја клам? Како во некој, каков бе? Некој во каменолом што работит, некој батулец, таја, што имат работено дента во каменолом со на хилтана, огромна, 50.000 кила што е, и дента од толку што му е смачено, некоја карпа покрај него имат паднато и тој има застанато во мудрост, имат речено: „Замисли, 5 сантими карпава да беше полево, ќе загинев. Од денес ќе го поштувам животов.“ А? Бо, кревање левел на филозофија, еј. Денес, сега што денес нема да може ти ова твојава кој ќе трчкарат од дневна спална преку купатило, овој само ќе рече: „Еј, во ред е. Карпава денеска можеше да ги смени ти купатило и дневна.“ Така не знам, после ова мудра мисла што ја кажа, не знам како да се понашам. Еве ти за тебе едно, може? Повели. Италија, со една буква. Ќе уживам сега во барањето на одговорот на ова прашање. Италија, со една буква. В. Ватикан. Италија со една буква. Зошто? В. Па убо Тетрис да се. Нитро цој Тетрис ќе играме. И најако сега ќе бидит во коментари да напишит некој: „Леле, колку се глупи.“ Не го знае одговорот на ова прашање, дека е И. А заш Ватикан не е во Италија? Леле, ако не мавнам ладен туш, ако видам таков одговор, ќе ми се најмило. Ради од што ќе си скапнат она, од што да не можеш. Да си скапнат малаксан. Да. Ајде, пуцај. Град во Камерун со три букви. Со три букви. Бин. Не. I've been there. Не, не, бев. Бев. Да, може. Згрешив. Град во Камерун, бев. Бев. Добро, се прифаќаат. Ама, така ако продолжиш, ќе ти поставам пристаниште во Чиле со пет букви. Брат, објасни ми, зошто некој на планетава би знаел како се викат некое пристаниште во Чиле? Освен ако не е од Чиле. Освен ако не е од Чиле и живеат на пристаниште. Во Чиле. Или возит брод за некоја компанија од оние најголемине и мора да се паркират во пристаништево, а таму пред да фатит осека, многу плитко е и кајлана му пукат секогаш. Да, и до таја мера кој ќе му речет од на работа в понеделник за Чиле ќе возите, на кое пристаниште бе, на она со пет букви што е, што не сакам ни името да му го изговорам, а знајт кој е, него му се стембит вака, си вика: „Ќе ти се посерам и во работата, како?“ Втора Горица ќе го чекам, не точно таму. Место ролери да возам, јас брод ќе сум возел. Еве ти сега. Вози сега, паркирај ондека Чиле. Пепел сторија и та кајла таму. Шест букви, дел од автомобил. Ауспух. Фали ти една буква, така? И сега, не, не, ауспух. Тама не? Да, бе. О, погодвење, така, без броење. Лек за памтење, што почвит на буквата Х и имат 2, 4, 6, 8, 10 букви. Хлорофил бајат. Не реков 14. Не, хлороформ. Бајат. Ова е обратно. Хлороформ со истечен рок. Ако не е со истечен рок, ништо нема памтиш, ќе те опијанит, ќе се тимбосаш. Ама ако му е истечен... Буква, ама и во множина заборавам. Добро, са. Лек за памтење, множина. Хлороформи, бајати. Може и така? Да. Еј, сега ќе го правиме обратен. Од сега натака правиме обратен. Шо прави џити мене ова на сликава? Џити се од прееска, шо ја гледам. Пиет од крава. Види фотос. What? Господе, шо имат во... Крава. Молим те, да, ова мора да се покажи човеку. Не знам дали се гледа. Чекај бе, вака. Еве. Жити не се гледа ту, ама Жена кај шо молзит крава. Господе Боже, еј. А? Шо ви е, море? На шо сте? Лепотица, нешто навимено застаната и демек. So sexy. Дали е виме ова или се можда Секси е да се напиеш млеко од тетрапак и вака да се направиш јок и, стварно име и некој да рече: „Ту, шо имаш, лум се направи." Се имаш направено тука. Гледаш, те допрев и одма друг е вајбов. Одма на крава ме мавна име. Одма на вимево ти дојде. Ја со другава страна. Да пуцам сега, што правиме? Пуцај бе, пуцај. Босански актер Ирфан, 2, 4, 6 букви, почви на Љ. Босански актер на Љ. Љубосавлевиќ. Абе, не реков на А5 формат дека го правиме Крста зборов, море. Ама сега таков е актеров, сега што да направам јас, не сум. Љубоса излезе. Мало е ко од Земунски клан, Љубоса. Љубоса. Да. На крај ќе ти го прочитам ова целово што го имаш, пошто сега околу него терам. Ова ќе биде завршетокот. Тужител на Сократ. Тужител на Сократ со пет букви. Људзевс. Тужител на Сократ. Људзевс. Дали некој ова може да го напишете го во коментар, ама без гуглање. Кој може тоа? Тужител на Сократ. Ме заболе стапо мене кој му е тужител на Сократ, јеботе. Зато држава немаме. Тужител на Мијалков, ајде, кој е таму сега? Или на некој, не мора да е тој црнава овца. На онај стриконо со овчини. Едно време беше Катица, ама тоа време помина. Сега е по-друго време. Аха. Така да, тужител на Сократ. Пиши Људ Зевс. Божо! Божо Зевс. Божо звани Зевс. Чекај сега да ти најдам некој. Стој, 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 стој. Леле, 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 леле. 2, 4, 6, 8 букви. Кралица. Трета буква У. Кралица со трета буква У. Да. Ништо, еме понатаму. Кралица одма на Благица ми мават, ама не е третата У. Не знам. Понатаму. Не, така се викат кралицата, понатаму. П, О, У, та, му. Ма море, многу ги комплицираш ти вака со трета У, втора Б. Аха, јас ги комплицирам, а? Многу ме ограничиш во фантазијава. Јас. А ти ова што го кажа, јас немам деме кај да го сместам, така? Ам сега ти нема, не си записничар тука ко некој, ко обвинител, ко овај сум пополнувач. Од Сократ си. Да. Братучет. Тужител на Сократ, братучет. Ке ти речам, мислиш, не? Ајде да видиме, следно, шо викат? Чекај, ти одбера. Средновековен витез со пет букви. Средновековен витез со пет букви. Калаш. Абе, рицар, бе, аман, бе. Сакаш кај мене да го пишам овде неките? Да ти вратам за кралица, бе. Ајде, да ми вратиш. Ама ми го постави, ми го одговори. Добро, ајде, нека биде. Е, бонус прашање. Член на индиска секта. Член? Да. Со точка на место вака цела, ко полумесечина ја носет тие. Сатанско ова нешто, а? Не знам, индиска секта. Сигурно не е за подобрување на регистрација на искористени возила. Член на индиска секта, верват во ѓавол. Индиски. Со кари. Да, да, да. И ѓалов иде. Ѓалов со кари. Ајде, да ви шета се мртво по дома. О, добро е, добро е, добро е. Добро е. Демек сега, пример велиме. Добро е. Позната светска пејачка Кристина. 2, 4, 6. У, Агилера, ајде. Ајде, и јас тоа го помислив, ова веќе, ама многу е, ова толку е очигледно што не можеш ни да се заебаваш. Екстра забава, викат. Извини, 100, извини, само да те Сканди, бла, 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 екстра забава. Види, извини, само да те прекинам. Твојава иначе излезе Агилер. Мислам, чисто. Пошто е со наједноставно. Ова за Коле, знаеш што беше? Не, не ни да го прашаш. Тој влеквит и Агилер влеквит фиксно. Не им поставува толку глупи прашања. Кристина Агилер. Тоа е тоа. Знаеш, ова ми е многу јако, горе што го имат напишано 100 Сканди, бла, бла, екстра забава. Екстра забава. Имаш ти видено некој што решават крстозбор, што се забавуваат, ама екстра забава, што му е? Ептен да му е на најако. Ептен да му е. Да се нашмаркат како што треба. Значи, до толку да му е забавно, што ти, на пример, во дискотека да го пуштиш со најакиот диџеј, со све, со светла таму, со цури, со све, да му е, да рече: «А, господе, депра жива е ова». Али крстозборов кој оптегнат на лежалка на плажа. Не бев кола, ој. Со шешир сламен овдека изгризан од глувци и застанат и да речи: „У, мајко, абе, ова, не, не, која? Шо имат популарна песна со три букви? Боже, колку е јако!“ А? Пример, не знам. Ојд на журкава и од кола. Ојд на журкава и од кола. Убо, како било. Ојд на журкава, таман почви диџеов, прскат пена на сегде, стриптизерки одети, него досадно и ојд на паркингов кола. Решават, мават еден џокац и се враќат назад и дури не го падне до следното. Да, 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 да. За да речит, на пример, таванска просторија, кој ќе го решит, одма ој ти може да муват. Што сакат, ако ќора нека, ако сакат, ој ти ја муват. Два, четири, шест, осум букви, таванска просторија, Тодоровски. Кажи? Таванска просторија со осум букви. Шпајс од големине. О, во, во. Шпајс од Г. Тоа може да е од Горан да е, ама шпајс од Г. Сега преминувам на супер квиз. Супер Леле, ова ќе би квиз. тензично. Ајде. Нашиот прославен боксер Аце Русевски, кој беше европски првак во 1977 година, по потекло е од Куманово, од Струмица, од Штип или од кај е? Мислам дека од Делчево. Ама не знаете. По мајка? Многу конкретни одговори има тоа. Ајде, терај. Крилестиот коњ во грчката митологија, символот на поетската инспирација, се вика Намас, Топас или Пегас? Како немаше еден намаз да ми дојде тро инспирација. Еден бел убав. Топас. Да можеш да го товариш. Џокац. Повели, братучет, одговорот е? Намаз. Секако дека е погрешен. Абе, ама Пегас, тоа демек. Тоа се бараат сега, уживај. Да. И овај, рече го, овој коњов твој, немат овдека оној рок, потковица има, за резерва му е. Да, зашто е напред ја ефикасен. Носит како Технички Range поткован Rover, многу. Она резервна наша ја носит. Тој од коњо она. не да беше поткован, Од Париз можеш да го Дакар. прашаш, на пример, можеш да го прашаш, на пример, коњов, можеш да го прашаш, на пример, Колку е осличов? Осличов и тој да речи одма Бескрајно. Бескрајно. За тебе, без пари. Гледај, море, еј. Ајде. Имат прашање во крстозбор. Сакати лица со седум букви. Министер. Одговарат примерно. 10 Е, поени па за, точно е. за братучет. Со седум е. Министер, пиши го. Безочно, цинично. Со пет букви. Безочно, цинично. Со пет, завист. Браво. Ти си. Јас сум. Римска божица на мирот со четири букви, последната О. Маја. О. Мајо. Мајо. Римска божица на шо? Мислам, ја знам која е, ама На не знам мирот. за шо е. На мирот. Мајо. Мајо. О, Мајо. Во Мајо. Идет Мајо и се еш тамо, брат. Мајо, одма. Да се десит конфликт, на пример, кај имат конфликт, најмногу. На Блискиот исток. На Блискиот исток. И Маја ја немат, а е веќе готово, покој, се, испотепано. И на писмена по математика исто имат конфликти доста. Кој ќе ја згрешат буквата ако М, а? препишнеш. Да. Е, да. И се појавува Мајо. Каква е Мајо? Црвена, редхед, каква е? Голема, висока, три цицки имат, пошто божица. Е, ја. Да, едната остаена дома да се полнит на USB, другите Се појавуваат Маја, Мајо, се појавуваат Мајо и тука не се поставуваат мир, него И почват не да се е денот. Ау, Тоест, не е милениумот, дека божица. Да. Еден ден шо е за божица. Не е ништа не е, не Вака не, поменви, милениумот. вака поменви. Да. Не е ни полусестрата е. Зато не е пријатно некоја што е толку уба, лепотица на ниво на божица, невкусно е да ја прашаш колку години имаш. Заш за нејзе денот вака поменви, пошто таа е божица, не прати И веќе. знаеш колку И тебе глупо колку е е. имет прашано кроз годиниве? Охо. Например, Мајо од кај излегли? Чиме од мирот, од вода. Сирена е Сигурно. денски, навечер е Божица на мирот. Сигурно. Да. И колку тебе морнари, о, капетане, имат прашано, извини, вака сега, можда непријатно е, да, ма не се прашвит во години, во кила се прашвит. И да и рече, на пример, колку години имаш ти, Колку моме? кубици. Ако не, колку кубици. Да, колку крљушки имаш, Колку пошто имаш, демек, не? извини, колкава ти е, непријатно да се прашвит исто за килограми. Се извинувам, колкава е твојата работна зафатнина? Да, да, да. Во кубни сантиметри, И таа молим прво те. ќе се смирит и ќе го изед капетанов, пошто веќе тоа и е 26 милиардито прашање што некој го поставил, отко пркнала таа, отко проодела. Еве пак овдека имат индиска секта. Абе, многу Мајката. секти овде. Дигитрони, види дали влегли. Со четири букви е. Свеќи. Тоа ако не е логично за нас, не значи дека и таму не е. Сигурно. Свеќи на индиски шо значи, братуче? Секта. Така, И гледаш, тупафнати свеќи. логика е, се поклопи. И обратно да го вртиш. Еве ја, види фотос. Која? Бразилска манекенка, види фотос, што да видам. Леле, Полбо да, полбо. Знаеш која е оваја? Не. Алесандра Амброзио. Ти се оствари желбава да ја видиш. Еве ти. Спомна пред неколку епизоди. На почетокот. Ви море кое презиме имат. Матичен да ти кажит ке се наежиш, да ти речит матичниот ми Извини, е ти најдовме Амброзио. 40. Не, немој да е 40, заш во Бразил може. 43 27 046. Готово. Извини, како се презиваш? Амброзио. Не можам да те сведам овде да и речам. Татко и Амброзио се презива. Амброс. На. Мигел Амброзио. О, бо, бо, еј. Возите да ни е О, бо, бо, еј. хорор филмови, не камиони. Дајцој што ги викаја кај нас некогаш. Така? Мигел Тоа е тоа. Амброзио. Тој се мачи тоа ја. Ами се мачи. Прави. И фармацевт е таму во Бразил, имаат најдено лек за вечна младост. Тој може да имат оперирано да е олку уба. По слика. Не се мешам во фамилија. Што сакат нека прават, не се мешам во Желба за 18-ти роден ден да изгледам најубо. Тате спремен, има поколј напраено. Од близнаци, уште две мој да ти Не сум најуба, мило. Тргни од презимево, Амброзио си. Ќе земи две близначиња, ќе склопи трето и од тоа е ова ќе ти излезе. Види го, совршено. Амброзија, море, асоцираат на храна на боговите, амброзија. Например, не се презиват Коминакио. Вид грозје, Амброзио. Виолета Коминакио. Коминакис? Од, не знам, она, од Неготино, од негдека. Татко и комињак редел и така го знаат во областа и Комињакио ги викат, пример. Не, Амброзио, Амброзио. Пилечиво си ти од Мигел Амброзио. Да го поздравиш. Уствари, него ни поздравувај, толку е фин, толку е, не ќам вака да го прекинам во финоќава. Пример, велиме. Сега ќе ти го пополнам ова, овој крстозбор, иначе за Тодоровски, ова се бориме, ова е челенџов. И на крај ќе завршиме епизодава со ова. За да го направиме тоа, Тодоровски треба да ни кажи Карло Понти со две букви. На. А шо, Карло Понти со две букви? Шо со две букви? Немат глагол, опиши го со две букви. Кажи му нешто со две букви. Чекај да најдам. Немат глаголи, море. Карло Чекај да им се јавам да видам. Музичка нота. Шо? Ми. Браво. Наречи. Ево ми ти. Глупо руско машко име со четири букви. Сергеј. Сер. Серг. Добро. Е, тоа е глупо. Зошто бе ти е глупо? Зашто Сергеј? Серг. Зашто ни таму глагол нема. А со Сергеј има, Сергеј. Да ти е кејф да го здробиш 4 на 5 кој ќе добие. Да го опериш од мавање. Мајстори за тапети. Тапетари. Со осум букви. Т, А, П, Е, Т, А, Р, И. Не ми се верви дека даде логичен одговор после колку минути во шоуво. Еј, скоро 40 минути или не скоро, туку толку. Запиши го. Логичен одговор. Мајстори за тапетари. У, мајко му. Немаше да ми текне никогаш во животов. Бо, јако е. Најди некое пологично да виш колку побрзо ќе го решам. Ќе почекаме. Познат светски артист. Во шо? Со шест букви ко за тебе. Познат? Светски артист. Бред Пит. Браво. И ту со Т, Бред, Б Р Е Т, пак се четири. Најстудено годишно време со две букви. Каде? Б. Во Русија или во наму на Антарктикот? Најстудено, кај Не е баш исто како шо и долу во Аргентина, пример велиме. Погоре мало, ај не мора да е Аргентина. Да, во, на пример, во Екваторов. Во Конго најстудено годишно време е 45 степени. Истото годишно време што е најтопло, зашто нема друго. А горе, речи го, околу Антарктиков, пример велиме, е минус 900. Чисто ситно, неколку степенчиња. Ајде, или да бирам јас. Бирај. Бирај, мајсторе. Финска новинска агенција. Со три букви. Можете три, пишите овдека, можете трите букви да се исти, не е проблем. Можете исти да се? Да. Финска новинска агенција. Да, да, да. Зош. Финска новинска агенција. Тие откривет зош. Тоа ти е Само вистина. Накратко од зошто. Како код. Малу, аха. Код. Малу примес од Снежана Лупеска. Да, денеска се деси убиство, зош. Зош. Беше таму на настанот. Пиши таму зош. Гледаш кој концепт е за фейк нјус ова? Преубаво, ќе ни го украдит некој. Знак за Лоренциум. Ба. Знак за Лоренциум. Ба. Ете, влезе убо. Наш писател Јордан, со четири букви, не маленко. Трца. Ова е како дете мало кој ќе рече, "Шо прави овој трца?" Т, Р, Ц. Јордан трца. Како си, Јордане, трцал? Ајде, ајде. Секоја сличност со реални имиња и настани и објекти е намерна. Само да нема тужби, заш некој може да тужи. Ко, на пример, Јордан, што не се вика Трца. Ајде, уште малце ти го пополнав. Тодоровски. Удар во мечувањето, со три букви. О! Ти си. А, јас сум. Малце, уш малце. Венецијански вајар, Антонио, со четири букви. Гвидо. Антонио Гвидо, познат е тој венецијански вајар. Виде, окај ти ја дополна. Колку знаеш дека во живот крстозбор неам решено? Ни јас. И ту колку се наполна. Степен на, не знам. Сега дома ќе му се пофалам одма на мојов, пошто тој решават крстозбор, ќе речи: "Ау, синко, браво, треба да се објави негде." Себе ти, воздушно пристаниште. Само некои пристаништа овие. А ти знаеш, значи, нашето пристаниште како се вика прво? Во Охрид? Или не знаеш? Во Охрид нашето пристаниште како се вика? Како се вика? Не знам, те прашувам. Е, порано се викаше Кеј Маршал Тито, сега се вика Кеј. Чека, ги чекаме Бугариве име да дае. Слушај, во сиве крстозбори досега што ти ги прочитав, рандом вака, само некое пристаниште има. Негде има. Тоа што ти кажеш, бе. Дека овие готово, веќе почнаја со... Дека тој што прави крстозбор цело време акат по некој, она, по некој градој, собира термини, поими. Да. За да ја освежи. Таму имам едно пристаниште, ама шо имат врска, ама тоа го кажал девет пати. Творец на крстозбор, да си замисли. Како го постигнавте ова? Во CV што му пишит? На творец на крстозбор. На творец на крстозбор во CV што му пишит? Своите пет збора ги вкрсти во далечната 1978 година и ги употреби сосема неочекуваните термини како шрафцигер, кауч, батерија празна, минотаур и пристаништето во Бразил. Да. Ау, заборев, Бразил. Кој што го гледаш од својот прозорец. Да. Значи, Мора да имат ова сигурно негдека бил и за да се пофалит, ама за да не знаеме. Види колку сум мистичен. Демек, вие си мислите, глупо е да се живеет како творец на крсто. Што работи, пиле, татко ти? Правит крстозбори. Сам. Аха. Од ова позаплеткано, знаеш што е? Дека во четврто имам создадено крстозбор, жи ми се најмило, не се заебавам. Добро, и на што личеше тоа? На крстозбор. Вака, зборови вкрстени. Вертикално само тебе сите ти беа. Да. Види фото си. Правам строго вертикално, венецијански крстозбор, ко ролетни нешто се, строго вака, И хоризонтални. Ти вид нешто најако и може на татко ти го прашаш, бран на Преспанско езеро, како се викат? Сакаш поинтелигентен да звучиш. Да, и тој ти викат пляс. Или четири лумени се еднакво на шо, тато? Еднакво на два. И тој викат, у, синчево, види го. Браво. Да, да, да. Крстозборов колеот што бил спремен во четврто деление, вертикално и косо. Не, овој што го направил пример крстозборов, замисли кој ќе оди таму на некој шанк таму во Бразил. Да, и некоја пича паметна кој ќе му се прави. Кој да ја зашмека таму и да ја речи, може би никогаш во твојов живот не си се запрашала како се нарекува пристаништето во Чиле. И ја остават да бидит во таја, во заблуда. Ова и се клецат до тој степен, овде веќе може да ја дополни чашава, заш може да е скапа пијачкава, и се вртит, овој кој што ќе објасни тоа овдека, и само се вртит и ќе му дај него. Да овој што дојде случајно една пијачка да пиет и да клецат. Да појде овој со крстозборов во Амстердам, во Red Light District, да ги образува теткине. 200 евра, пример, не знам, за 10 минути, и таа да му речи за 200 евра што сакаш ќе правиме. Што сакаш, мајсторе, all in, all inclusive. И тој вака да го истај тој и да речи, седи си, ќе поразговараме. Библиско машко име. Да ја потечи сат време за 200 евра, еј. Ова гарант ќе сака да се откажи, тој ќе од библиотека не ги. Таја, после тоа, ако не појд во библиотеката во Лисабон, кај што 20.000 пати е запишано името Македонија и не го подвлечит. Вака, јас еве. И 100% после тоа ќе речи, доста ми е и од Амстердам, доста ми е и од се, ќе одам, ќе одгледувам луцерка и граор и ќе сакам да живеам обично. Не сакам да сретнам никој повеќе олку. И знаеш кај изгреши? И нејзе ја праша. И викат, абе, една сега во Бразил ја прашав. Дали ти можеш да ми го одговориш прашањето, пошто, нели, го имам пишано, го барам правиот човек кој што ќе го каже тоа, тоа ти е како мапа за богатство, кој ќе ги бараат по четири континенти, да ми одговориш пристаништето во Чиле. И ова Red District се враќаат назад, се викаат, е, не можам, веќе готов. Папсав. И пак во оние црвенини кафезини. Египетски Е, толку е заебано пристаниште во ова. Како проколнато е. А сигурно ќе излезе некоја плашица од овде, дека е поврзано со Охридско езеро. Ако тоа не излезе, овде аме си. Знаеш дека јагуливе од Охрид пред да ги направат хидроцентралите на Глобочица и на Дебарско езеро, одеа до Прилеп. До Саргасово море, што е во заливот од Мексико, Не знам. само за да се изместат. А ти спомниш во своето стендап шоу дека жениве до пред некое време од Охрид, пошто гинекологија се реновирала, требеле да одат до Струга, што е онде, уствари овде, во споредба со Саргасово море, море. Еј, Шо замисли, јагула ќе беше ова ја таа со свекрвава јагула кој ќе правит муабет со комшивката. Сега уште една недела терминот ќе биде и ќе се спремаме, ќе ајме со снава до Саргасово, таму решивме да се породит. Ко демек на приватна клиника таму, знаеш? Нека име во Охридско езеро, тоа ни е некако Плитко. Многу со плави картони. Саргасово ќе ојме ние по екзотика и ќе споиме, знаеш, со годишен одмор. Не сме мрднати, мор, не сме излезени, цел живот во езеро го поминавме. Вака малце ќе прошетаме, трона Јадран, после Средоземно, после ондека Ќе се сликаме, едно кафе кај Гибралтар ќе пиеме. И од тука одредена Атлантик малце така на крстарење и ондека ќе си се паркираме од Кариби, знаеш, кој ќе слезиш надолу, лево имаше едно островче, го зедоја сега приватно. И тука кај Саргасово ќе се измрестиме. Само еден мал завршеток да дам на ова. Секако. И дури пливе вака дур објасвит, слегви црвче со јадиче, разбираш се, уј, уј. У, леле, дек време на иштав ја фати. Так, мајсторе. Мрести се ти после. Тука директно во око. А! О, бо, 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 бо. Еј. Уш малце остана. Кој GPS е тоа море, еј? Замисли да имаш осет, не знам што ги влечи тебе, ти појке од наука се разбираш. Што ги влечи да одат таму да се измрестат, објасни ми ти мене. Не знам. Не ги берело овде, не, овде му е мејнстрим. Ја изгледа докторката имат речено појке движење малце. Многу да не се залежиш, појке движење. Нека. Нека е. Преку јадрово од планетава поминеме 16 милиарди километри и да речи само, у, мајка, кој ќе стигне. Море Охрид Радош да дојдеш со пливање да бран да фатит, ќе скапниш, ќе малак се, што е Саргасово, море. Цел Атлантик, еј. Знаеш до кај ги чекет пред да излезе дрипчињава и џо за побрзо да оди. И кој ќе се расфучи таму, та стигнала веќе. Иначе јас имам така правено пред братучет прстенче да стави, да се овековечи врскава, така на мрестење јас имам одено до Во Саргасово? Е, добро. До Саргасово кога одев ќе се женев шест пати успат. Ме разбираш? Ќе те бе, да, ние не сме да тргнеме негде, попат ќе ојте онаму да се жени Саргасово, попат нешто ќе го ресен, нешто ќе го бендиса. Да, да. На бензински ќе речеш, извини ти, Милева. Е, зато само чартери земање. Од овде директно таму да те слези и таму да бендисаш. Ако негде, ако згасне без керозин авионов, нек падни таму. Ќе одам Франкфурт преку Кичево, преку она. Само ти не одиш Франкфурт. Да, да. Шо можеш преку ова, преку не стигвиш ти, батулец, што сакаш прави. Братучет одеше на мрестење Скопје и се враќаше со она, со плашичарник. И после празен. Чисти празен плашичарник, ама душата полна. Да, да. Сум извозал. Да. За некоја, за мрестење таму. Една за малце ќе се фатевме. А? Да. Јас уствари, знаеш, имам погрешно правено. Цела вечер крстозбори и читав момичето. Скапна малак са, ама си рече, па шо бе? Која е иначе смислата? Шо, да. Секоја вечер убаво ак си поминеш. До овде истеравме, сат време издржав, не полудев. И шо ми фалит? Да. Шо ми фалит? И пред тоа ми беше досадно и сега ми е досадно. Шо ништо не можеш да изгубиш. Море крстозборот му е мајката да се решава тоа. Е, тоа сакав да речам. Чекај сега. Автознак за Тетово со две букви. Оу, сега ме, во. Добро. Во Тетово, може. Може и да одговарат. Сум за. Шо е ова, бе, братучет? Ангстрем. Ангстрем. А, знам. Елемент е ова нешто Не. хемиски? Не, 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 во заблуда си, многу психички елемент е, шо е? Не. Кој ќе го отвориш вака штекон. Со фазомерче го отвараш. Не мора да провериш дали работи. Го отвараш, ти лизни двата прста, то Деца гледат, море. Не дава идеи. Нема да ова е научно. Ангстрем. Ако знае деца во ангстрем шо е, тогаш нема да го прават ова. Ма ова е за да се докаже само теоријава. Затоа е на теорија. Ангстрем е прв брачет од Јастреб што имат појдено Франкфурт и што убо се ситуираја. Да, со астма. Го отварат и ангстрем. Тоа е. Појасно ми е сега веќе, готово. О, бо, бо, бо. Сумериски бог на ветрот. Уу. Стрмец. Седеј. Хаде. Метричка стапка од три слога. 2, 4, 6, 7 букви. Метричка стапка од три слога. Да. Е, ова го скина мало ова твоја во поднебиево, не, како го викаше, под, не бре, Метричка стапка од три слога. Да. И замисли, не го имам ни измислено јас ова. Мистрија. Не знам, Сакаш да пробаме со Мистрија? Може, ама не. Мистрија. Шо имат метричко во Мистријава, не разбирам, ама добро, ти ако велиш, Кубици бе, зашо? Поќе се разбираш од тие работи. А? Мистри. Убо де? Ајде да го дорешиме. Ајде, Малце има, ајде. Молим те. Сум за. Анита Екберт, со две букви. Овие ми се фейворит со две. Анита Екберт со две Со букви. две букви. Шо би можело тоа да биде? Не знам од целово име Анита Екберт кои две букви да и ги одберам. А да остане задоволно момичето. Анита. Н. Т. Анита Екберт со две букви. Н Т. Добро. Сојузна држава во САД. Четири букви. Сојузна држава во САД со четири Да. букви. Чиле. Никад. Во САД. Добро. Сојузна држава во САД со четири букви, никад. Ама со апострофче напиши. Никад. Никад. Идемо уште три прашања тоа да. Наука за траење на човечковиот. О, Господе, не може да го прочита, ќе го пополни. Наука за траење на човечкиот живот. Почви со У, 2, 4, 6, 10, 12, 13 е О. Наука за траење на човечкиот Човечкиот живот. живот со 13 букви. У пичку матер, колку брзо летат времево. Или у мајку му кога помина живото. Со две У сакаш или едно? Не, едно У. У мајку му. Кога летна животов. Тоа е појќе од тоа наука нема. Прашај паталец море, така. Ај на кавадаречки ќе влезем малце во диалект. Уште две останаја? Да, руски шахист Лав со К почви, 2, 4, 6 букви. Руски шахист Лав. Руски шахист со К почвит. Да, Лав. Со К почвит, ама со што завршвит? Тој со К почвит. Еве, наша коментарка, ако ја направиш, втора, трета буква и се Н, А, У, првата не ја знаеме. Имат прилично. Да не ова што Лав Константиновиќ. Ај, море, во следново ќе влези тоа. Ама ако море, тие се браќа. Од два браќа деца се. Со... Коста, Коста ќе го крстиме. Конста. Добро. И уште едно имаш радиоприемник. Почви со Т, 2, 4, 6, 8, 10, 11 букви. Транзистор, ајде. Мака ми е да измислувам сега. Баш, а ова што ти фали се Транзистори. Така. Дали може, Коле, да ти го прочитам финалново? Леле го, ова. Ти може да ми го прочиташ, ама на шо ќе личит финалново, прочитај го шо е прашањето и Значи, после прашањето е продолжение на текстот, се викат. Секретарката на зоолошката градина го бара директорот кој бил на службено патување. Господине директор, умре мајмунот. Да нарачам нов или да ве чекам вас? Ова прашање или виц? Ова е виц. Добро? Да А нарачам прашањето кое е? Ваму, горе. Е, тоа ти викам. Прашањето е продолжение на текстот. И јас мислев дека тоа е текстот, ама тоа не ти било текстот. Читај што е продолжение од текстот. Ти дали долу вицов го прочита? Да. Ајде продолжение од текстот, читај, шо одговори? Ова е твое дело. Ве молам, значи, да се да биде Во 51-та епизода изигравме Нитро Цвај Крстозбор. Во кое што господин Тодоровски по пат на сплеткани, комплицирани прашања од со по една страшно тешки две букви прашања, стигна до откровението, ова е можда некој лек што би лечел молци, можда ќе можда да се користит како адитив во дизел мотори, може да бидит како помошно помошен дел за котва, не знам што може да е. Ве молам, ова е одговорот кој што Тодоровски стигна по пат на прашање. Прочитај го, што имаш пишено? Продолжение на текстот. Решението е уснара, банара, таша, ец. Ова ко поговорка на Романски. На староромански. Уснара, банара, А во превод наш иначе значи Не туку барај рогој, мајсторе, заш утре не е четврток. Нема поголемо задоволство од тоа кој ќе решиш крстозбор и седиш вака и си викаш, а? Јас се мислам да мал. Пре празен беше, сега е решен. Го решив. На Галичица се качиш, олку задоволен нема да ми изгледаш. Да речеш дека имаш најдено материјал за леки. Овие што се со голем диоптер, вака нема да изгледаш. Криви дрини да можеш да Се е исправиш. Прекрасно, братуче. Се. Е, ова се први стадиуми на Хорско, ќе се закачиш. Братуче знае, бил на Хорс, затоа. Ај се гледаме во следна епизода. Чест и част. Браво, мајсторе.